Арбен Таравари е единствениот кандидат за председател на Алијанса за албанците. Председателот на комисијата на партијата Сурија Рашиди соопшти дека Таравари во рекордно време успеал да собере над 1800 подписи. На имат комисионет му ти информој се сонте профундимишт, профундона фати дрзими те кандидатурави пр кретар партије, дека кам дерен че ти информој се дерем тани те комисионет ка арритур ветен ние кандидатур, да те кандидатурави професор доктор Арбен Тараварит, нам кретарит të дриташн të партис, dhe ushtruesit detyrës kryetar partije deri në kongresin e jashtëzakonsh. Иако е единствениот кандидат, Таравари рече дека на партиското собрание како против кандидат може да се пријави секој член што ќе успее да собере 400 подписи. Un dua publikisht i falenderoj të gjithë antarësinë tonë dhe të gjitha degët e Aleancës për Shqiptarët të cilët pa rezerv më kanë përkrahur dhe për një afat prej një ditë e gjysëm janë mbledh një sasi e konsiderueshme në shkrimeve dhe përkrahjes, e cila më mundëson që të jem kandidat i mundshëm për kryetar të Aleancës për Shqiptarët. Afati është deri me snat sonte, nuk e dija dhe ketë, po kanë të drejtë çdo kush do antar i cili i mbledh mbi 400 në shkrime, ka të drejtë të deponon të komisioni për kandidim dhe... Таравари вели дека Алијанса за албанците ќе продолжи да биде во опозиција и доколку се преговара за влез во власта, вети дека ќе биде многу искрен и сите ќе бидат информирани. Дадјони, кур та филојм негоцијатат, не до тју информојм, не ќов се филојм. Пр моменти нук ка уне ди се ка шпекулиме на пр портале, на пр медиуме, јеми тем дискутими дека ќе ош мир пр Алијанса пр Шиптар, кур би се доат пр неве, по ска азгја конкрето. Уне ди се ка е 7-8 министрат, та цилат јан ме емра, мби емра, të cilët tregohen si ministrat të arshëm të Aleancës për Shqiptarët, jo ju them me plot përgjegjësi se asgjë s'ka të sakt prej asaj. Инаку пред неколку дена Таравари се сретна со премиерот Ковачевски, пошто излегува со изјави дека генерално се разговарало за европските реформи и борбата против криминалот и корупцијата, иако се дознава дека вратата на владата е отворена за Алијанса со цел зајакнување на парламентарното мнозинство.